Немајки правила и прописи кои ќе значат правилно приоѓање кон пазарите каде што можеме да донесеме работна сила и исклучувајќи ги сите непрофесионалци кои во изминатиот период ја злоупотребија добрата волја на дел од работодавците да донесат работна сила од странство, ние секогаш ќе ги имаме овие проблеми кои ги имаме. Имено, добар дел од трговците со, да кажам, со бело робле или трговците кои продаваат подобар живот во Европа на дел од националностите од далечниот исток, успеа да профитираат, носејќи луѓе на кои им се ветува дека Македонија ќе биде отскочна таска за влез во Европа, во Европска унија, затоа што е многу блиско, односно на границата со Европска унија и постојат канали кои можат да ги внесат во Европска унија. Од таа страна ценам дека државата требаше да создаде прилики кои ќе бидат контролирани, а не како што во моментов секој од улица може да се пофали, јас носам странска работна сила. Тоа е првиот момент. Вториот момент, јасно е дека се вклучени лица и од државните институции кои на индиректен начин профитираат, лобирајќи за добивање на дозволи за влез и престой во Македонија на одредени лица кои имаат интенција да одат понатаму во Европа. Тоа е јавна тајна која низ кулуарите секојдневно се пласира, затоа што ако погледнете од каде доаѓаат луѓето и со какви предквалификации, можете да бидете убедени дека тие нема да останат во Македонија. Кажувам, не постои законска регулатива која треба да ги постави условите. Моменталниот закон за да кажем влез на странска работна сила во Македонија е закон кој датира постат на регулативата од времето на социјализмот. И станува збор за престој на странци во Македонија, а не модерен закон за интеграција на работна сила, како што имаат најголем дел од европските држави. Тука е основниот проблем. Ако ме прашате што треба да се промени, во секој случај треба да се променат формите и најмногу се да се направи национална стратегија од кои држави ние ќе носиме странска работна сила. И на тие држави со кои ќе склучиме договор, билатерални договори за интеграција на странска работна сила, треба да им дадеме одредени гаранции дека во Македонија ќе можат да останат подолго, дека во Македонија ќе можат да формираат семејство, постанува збор за млади луѓе, дека нивното семејство ќе биде третирано исто како и сите македонски граѓани, дека ќе уживаат право на образование, дека ќе уживаат право на социјална и здравствена заштита. Тоа во моментот странците не го уживаат. Ако вие појдете во одредена држава каде што немате сигурност, а гледате дека во многу краток период можете да го изгубите тоа право на работа, затоа што и работодавците не се фокусирани да ја задржат работната сила, бидејќи секој ќе бара изголемување на бенефитите од работењето, вие како личност сигурно ќе барате начин да побегнете во некое друго место каде што ќе најдете можеби поплатена или работа или подобри услови.